А сега за една тема која ја нема во Етиопија. Храна. Exactly, Ецо. Храна. Од оваа недела почнуваме со шоуто за готвење „Студентска менза и чир на желудник до 23 години“, каде што ќе ги претставиме најдобрите менија на студентските домови низ вечнава. Уживајте, ако можете. Спремни за готвење? Не. Па добро, не се спремни ни во студентските мензи, па готват. Денес овде ќе зготвиме еден посебен специјалитет од нашава специфична кујна, а тоа е пире со виршли. За ова јадење ни е потребно инстант пире, кое што го отвораме и го ставаме во тенџере со вода. Откако ќе го ставиме, мешаме со метална лажица, додека добиеме една така поприлично густа, блуткава маса со грудки. Е, сега, откако пирето е доволно добро промешано, ја додаваме следната состојка, а тоа се виршли. Доколку виршлите не ви се распаднат во смесата, ќе го послужите како пире со виршли. Доколку се распаднат во водата, може да го послужите како супа. Брзо и вкусно јадење. За ова јадење ни беа потребни само 27 денари и 20-тина минути. Се служи во метална чинија која што претходно може да ја измиете, а и не мора, и се декорира со буба шваба. Рецептот ни го испрати Пеце, студент. Пеце, дали го погодивме јадењево? Да, добро е. Одлично. Би додал ли ти нешто на ова? Да, би додал уште една буба шваба. Е, благодарам. Со ова денешниот ручек е комплектиран. Пријатно јадење, а ние се гледаме во наредната емисија на шоуто „Студентска менза и чир на желудник на 23“. Пријатно.